Почитуван претседателе, почитувани медиуми, денеска се наоѓаме во зоната Скопје 2, каде што се привршува вториот дел од инфраструктурата. Позади мене е Gerresheimer. Gerresheimer е во финална фаза на нивната инвестиција, веќе се инсталираат и машините внатре. Од другата страна е Дура 1, која е комплетно готова. Исто така во хоризонтот се Дура 2 и Дура 3. Од јужната страна, како ќе му дојде Пурпласт, е во изведба. Така да, веќе со ова се комплетира зоната 2. Продолжуваме понатака, се надеваме дека веќе на пролет ќе почнеме со изведбата на Скопје зоната 3. Низ Македонија генерално веќе се превршуваат сите проекти во инфраструктура, во Прилеп клучката е готова, во Струга клучката е готова, внатрешната инфраструктура во Прилеп е завршена и надворешната исто така, во Струга е привршена внатрешната инфраструктура, во Кичево се завршува внатрешната инфраструктура, во Струмица е пред крај терминалот и со тоа е комплетирана комплетно зоната. Во Штип ќе почнеме со изведба на спојувањето со новиот експресен пат со Кочани и со тоа генерално се завршуваат инфраструктурните проекти во сите зони во државата. Ви благодарам.